Централни вести. Добар ден и ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите. As soon as possible, once North Macedonia has met the relevant criteria that has been agreed by the council. Албанија напред, Македонија вместо. Скопје и Тирана одвоени на евроинтегративниот пат, премиерот со порака. Жалам што претходната влада екзибиционистички прифаќаше се. Филипче со став. Тежок пораз на политиките на владата. Бугарските политичари од власта и од опозицијата обединети. Преку собранието бараат осуда на, како што велат, навредите од Македонија и сметаат дека ЕУ блокадата била оправдана. Албанија врви напред, ја прие българското малцинство, а нашите колеги во Северна Македонија да понесат или да понасят това, което тяхното поведение. Орбан пристигнува во Охрид. Што ќе донесе посетата на унгарскиот премиер? Од понеделник ќе се бара решение за законот за бранителите, заглавен во собраниските процедури. Сум обврзан да го применувам деловникот. Меѓути убеден. Нема потреба за загриженост, бидејќи тој закон нема да помине. Трговците кои не ги намалија цените на прехранбените производи се казнети со вкупно над 1.100.000 денари. Убаво е ако почне примената на законот. Предвидувањата се остварија. Македонија и Албанија се раздвоени на европскиот пат. А токму на денот кога тоа се објави, во Македонија пристигна унгарскиот премиер Виктор Орбан. Унгарија во моментов преседава и со ЕУ, а Орбан во втората половина од годинава е и председател на Советот на Европската Унија. Посетата е следи Ивана Стојановска и ја вклучуваме во живо вестите од Охрид. Ивана, добар ден, и да чуеме дали официјално пристигна Орбан во Охрид и која ќе биде неговата агенда тука во Македонија овие два дена. Добар ден, Борче, од Охрид. Да, пред околу половина час унгарскиот премиер Виктор Орбан е веќе пристигнат овде во Охрид, каде што ќе оствари дводневна посета на земјава. Како што е предвидено на агендата на неговата дводневна посета, како што потврдуваат и од владата според нашите избори, тој пристигнал со 10 члена делегација и е предвидено уште вечерва да оствари неформална средба со неговиот македонски колега Христијан Мицкоски. Меѓутоа, оние официјални средби, сите официјални средби се предвидени во текот на утрешниот ден и започнуваат со тета-тет средба помеѓу двајцата премиери Мицкоски и Орбан во премиерската вила овде во Охрид, а додека трае тета-тет средбата, како што не информираа од владата, ќе има и посебни, односно одделни билатерални средби помеѓу министрите од двете влади, односно помеѓу делегациите унгарската и македонската делегација кои што ќе бидат овде во Охрид. Веднаш по таквите средби, по завршувањето на тета-тет средбата, која што е предвидена за 8 часот и 45 минути, негде околу 10 часот е закажана и заедничка меѓувладина седница, на која што ќе присуствуваат, како што реков, сите министри во делегацијата на унгарската влада, како и министрите од македонската влада, а во 12 часот и 15 минути е предвидена и заедничка пресконференција на премиерите Мицкоски и Виктор Орбан. Во рамки на дводневната посета, односно веднаш по завршувањето на пресконференцијата, предвидена е и кратка прошетка низ Охрид, при што предвидено е да се положи свежо цвеќе пред споменикот на Кирил и Методи овде на плоштадот во Охрид, да се посети црквата Богородица, античкиот театар и целата посета да заврши со посета на манастирскиот комплекс Свети Наум. За крај само да напоменам дека оваа посета на Орбан доаѓа по цели 11 години, последната посета на унгарскиот премиер овде во Македонија, која што впрочем била и токму овде во Охрид, била во 2013 година. А посетата доаѓа непосредно по изгласувањето на законот во Македонското собрание, со кое што Македонија се задолжи со половина милиарда евра заем од унгарската влада. Истиот овој закон беше изгласан минатата недела на 17. септември. Екипата на Канал 5 секако ќе остане овде во Охрид, ќе ги проследи сите средби и најавуваме линковски вклучувања во живо уште од раните утрински часови, односно во информативните изданија уште рано утрово и секако во текот на целиот ден. Ова се сите детали, Борче, што засега ги имаме од Охрид. Ивана Стајновска во живо од Охрид, околу посетата на Орбан на земјава. Ти благодарам.
Како што кажавме, Скопје и Тирана се раздвоени на европскиот пат. За Албанија да ги продолжи преговорите, гласаше и Грција. Премиерот Мицкоски изјави дека ова е лоша порака за македонските граѓани, а Филипче пак ја обвини владата за немање компас и популизам. Јован Ѓорговски. Албанија продолжува сама на евроинтегративниот пат одвоена од Македонија, потврдуваат за Канал 5 од Комитетот на постојани представници на земите членки во Европската Унија, Корепер, кои едногласно ја донеле одлуката. Нашиот западен сосед според највите се очекува на 15 октомври да одржи втората меѓувладена конференција со Европската Унија во Луксембург, пошто ќе се отворат поглавјето од кластерот 1 темелни вредности. Можеме да потврдиме дека вчера под прва точка Корепер се согласи да продолжи со пристапниот процес на Албанија, што се однесува до понатамошниот развој на настаните, ќе ви известиме во соодветно време, велат од Корепер. Од Европската комисија пак велат дека нивната позиција е јасна. Очекуваат Албанија да го отвори првиот кластер, а Македонија да го стори тоа кога ќе бидат исполнети потребните услови, односно промена на уставот. Our position is very clear. The commission looks forward to the start of negotiations on the fundamentals cluster as soon as possible with Albania and with North Macedonia as soon as possible once North Macedonia has met the relevant criteria that has been agreed by the council. Македонија е подготвена да преговара со Европската Унија да изнеде решение, но не по цена на национални идентитетски отстапки. Ова одговорот на премиерот Мицкоски прашан за одлуката на Унијата. Според него, вака поставените услови се диктат кој за него е неприфатлив. Откри дека во Брисел понудил промена на уставот кога Бугарија ќе го прифатила пристапниот протокол за влез во Европската Унија. Тоа уште кога бе во Брисел беше сообштено и беше кажано. Тоа е повторно нешто со кое што се покажува лоша порака кон македонските граѓани. Жалам што претходната влада екзибиционистички прифаќаше се, мафташе со европско знаме, додека ја гледате го ограбуваше собствениот народ. Но ајде и тоа да го правеше како што треба. Очигледно дека ни тоа не го правеше како што треба кога мафташе со европско знаме, затоа што гледаме дека состојбата е таква каква што е. Јас го делам впечатокот со огромно мнозинство македонски граѓани дека не треба повеќе на сметка на национални отстапки, идентитетски отстапки, без гаранции да прифаќаме услови. За мене ова е диктат. Ако е ова условот за Македонија да продолжи да преговара, тогаш, тоа го кажав и во Брисел, не благодарам. Сакам јас да им посакам многу успех на нашите соседи, брзо да го завршат преговарачкиот процес и може би еден ден нашите патишта ќе се повторно сретнат некаде. За лидерот на СДСМ Венко Филипче пак, одлуката на Европската Унија е тежок пораз за земјава и, како што рече, политиките на владата. Според него, Македонија на овој начин губи драгоцено време, а репреговарање со Бугарија е невозможно. Раздвојувањето на Албанија и Северна Македонија е тежок пораз на политиките на владата, на планот на европската интеграција на државата. Но пред се, ова е огромна катастрофа за иднината на граѓаните. Ние веќе не преговараме со Бугарија, туку со Европската Унија, а ВМРО-ДПМН сака пак да го билатерализира. Како планира Мицкоски со реторика на расправи и конфликти да обезбеди подобри услови со Бугарија во билатералната комуникација. Македонија под палката на Француското председателство со Европската Унија во јули 2022 година се согласи на така наречениот француски предлог, пошто ја одржа првата меѓувладена конференција и го започна скрининг процесот. Сепак, клучниот услов за втората меѓувладена конференција и продолжување на патот кон Европската Унија на земјава зависи од промена на уставот и вметнување на бугарите во него. Комисијата за надворешна политика на Народното собрание на Бугарија денеска ја усвои декларацијата за односите со Македонија. Повод за незиното усвојување, како што се наведува, биле низата антибугарски изјави на водечки политичари во земјава, кои, како што оценува Софија, имаат за цел да ги минираат билатералните односи и да ја представат Бугарија во лошо светло пред европските партнери. Освен ова, како повод за декларацијата се наведува и одбивањето на Македонија да ги исполни условите предвидени во преговарачката рамка, пренесува БТА. Инаку, декларацијата е поднесена од крајно десничарската партија Преродба и се очекува денеска да ја усвои и Бугарското собрание.
Инаку повеста за одвојувањето на Албанија од Македонија. Лидерот на ГЕРБ Борисов изјави дека тоа е резултат на досегашното поведение на Македонија. Додека лидерот на Продолжуваме со промените Кирил Петков, дека францускиот предлог донесен за време на неговиот мандат се покажал добар за Софија. Така действуват европейските институти. Те не заплашват, те не виждат. А резултата е, че Албания върви напред. Тя прие българското малцинство, а нашите колеги в Северна Македония да понесат или да понасят това, което тяхното поведение към днешна дата са си сътворили. Реално целият Европейски съюз застана на страната на България и Република Северна Македония трябва да реши иска ли да приеме българите своята конституция, или пътя и към Европа се затваря. Аз много се надявам, че те ще преосмислят, защото това, което се случва в момента е, че Албания се откъсва от тях и те ще продължат пътя си към Европа по-бързо. Со коментар и аналитичарите, дел од нив сметат дека ваквата одлука на ЕУ ќе биде причина повеќе дополнително да се комплицира европскиот пат на земјава. Михаела Димовска. Раздвојувањето на Македонија и Албанија во евроинтегративниот пат е очекуван потек на Европската Унија, кој дополнително ќе ја зголеми фрустрацијата кај граѓаните, сметаат делот аналитичарите во земјава. Според Петар Арсовски, со отворањето на поглавјата на Албанија и дополнителниот напредок на Црнагора, Унијата ќе ја покаже посветеноста кон регионот од една страна, но ќе ја зголеми скептичноста кај другите земји кои предолго се во чекалната. Доколку Македонија што поскоро не ги откочи преговорите, според Арсовски, постои опасност за зголемување на фрустрациите кај етничките албанци во земјава. На домашна сцена, на предокот на Албанија, иако ние го нарекуваме одвојување, тоа не е формално, нема формална одлука за одвојување, тука едноставно Албанија ги исполнила условите и оди напред, Македонија не стои во место. Тоа може да донесе до фрустрации кај етничките албанци, кај кои емпатијата за нашиот за отпорот на етничките македонци кон уставните измени може да почне да се намалува и да се почне да се чувствува фрустрација дека македонците со својот инаед ги држат надвор од евроинтегративните процеси. Поранешниот амбасадор Васко Наумовски очекува на внатрешно-политички план дел од партиите од албанскиот политички блок да го зголемат притисокот кон власта за усвојување на уставните измени, дури и со користење наратив дека земјава останала на опашката од групата на земји аспирантки. Дел од политичките партии на албанците ќе се обидат да го зголемат притисокот врз власта да се направи таа потребна промена на уставот како услов кој што ни го зададе Бугарија, подоцна и самата Европска Унија. И доколку тоа не се случи во наредниот период, верувам дека ќе се направи еден обид за создавање еден наратив дека Македонија останува последна од групата држави на Западниот Балкан, заедно со Босна и Херцеговина и со Косово, и тоа да предизвика еден обид за натамошна политичка дестабилизација. И Арсовски и Наумовски сметаат дека Македонија, доколку ги почне преговорите, може брзо да го надомести загубеното време, имајќи ја во предвид подобрата подготвеност во неколку поглавја во однос на другите земји кандидатки. Одвојувањето на Македонија и Албанија на евроинтеграцијскиот пат ќе биде и една од главните теми во денешното издание на само интервју. Гостува лидерот на СДСМ Венко Филипче. А во секој момент во текот на вестите очекуваме и директно вклучување во обраќањето на председателката Силјановска Давкова на Генералното собрание на Обединетите нации. Еве што друго ќе следите во вестите. Кардиолозите предупредуваат да не се пијат секој ден аспирини на своја рака. Може да дојде до крварење. Најчестиот проблем е крварење. Продолжуваме со политика. Од следната недела на комисиска седница за деловнички прашања ќе се бара излез од собраниските лабиринти во кои заглави законот за правата на бранителите. Спикерот Гаши за сега нема одговор дали има шанси законот да се деблокира. Во меѓувреме вице-премиерот Меджити тврди дека законот вака составен нема да помине. Андријана Лазова Божиновска.
Председателот на Собранието Африм Гаши не сака да коментира дали Илира Даути го крши деловникот, со тоа што одбива да го стави законот за бранители на комисиска седница, но сепак на брифингот со новинарите кажа дека таа донела политичка одлука. Најави дека следната недела ќе почне дебатата во комисијата за деловнички прашања каде што ќе се бара одговор на спорните прашања и толкувањето на деловникот. Гаши признава дека со овој потек нема да се реши проблемот со блокираниот закон за бранители, но според него е подобра опција да се носат заклучоци на комисија, отколку тој лично да прави маневри како што правеле предходните собраниски спикери. За колизија помеѓу членови од деловникот, секогаш кога ќе се појават такви ситуации, ќе свикаме комисија за деловнички имунитетни прашања. Јас како председател на собранието сум обврзан да го применувам деловникот, но не сум тој кој суди дали некој прекршил или не. Тоа останува веќе, тоа е простор за интерпретација на различни од политички аспект, правен аспект и така натаму. Лидерот на СДСМ Венко Филипче смета дека сепак Гаши е тој што треба да ја деблокира целата процедура. Дали ќе побараат одговорност од председателката на матичната комисија за социјална политика или Редаути? Филипче за сега не прецизира. За сега ги истекуваме сите механизми кои што ги нуди деловникот во собранието да тој закон стигне до расправа на соодветната комисија. Па еве ќе видиме што ќе се случи со комисијата и со овие чинови и инструменти кои што се сега практично во рацете на председателот на собранието и согласно тоа ќе решаваме. Додека се бараат одговори во собраниските лавиринти, вице-премиерот Изет Меджити е уверен дека законот за права на припадниците на безбедносните сили ќе остане заглавен, со оценка дека опозицијските партии СДСМ и ДУИ имале скриени намери. Не им е грижа ни за бранителите, ни за УЧК, на нив им е грижа како да се спасат од одговорноста, така да нема потреба за загриженост, бидејќи тој закон нема да помине. Законот за бранители е предложен од СДСМ, а остана заглавен на комисијата бидејќи или Редаути од Европскиот фронт лично смета дека правата кои се бараат за бранителите мора да важат и за борците од она. Според неа предлогот за еднократна помош за загинати полицајци и војници од 2000-та до денес бил дискриминирачки и против етничката кохезија. Затоа е децидна дека преку неа законот нема да помине. Продолжуваат реакциите по вчерашната одлука на Уставниот суд за извршителите. Премиерот смета дека за оваа ситуација е виновна минатата влада, бидејќи носела избрзани решенија кои што сега паѓаат на Уставен. Сите детали на оваа тема која ги загрижува граѓаните ни ги пренесува Михајло Видимриски. Владата е подготвена да разговара со Сдруженијата кои гласно негодуваа по одлуката на Уставниот суд со која нема застарување на извршувањето на долговите. Според премиерот Мицкоски, ланските измени со кои рокот на застарување беше симнат на 5 години, биле избрзани и очекува преку разговор со Сдруженијата заедничко прифатливо решение. Дел од правниците пак објаснуваа дека со укинувањето на двата члена од Законот за облигациони односи се враќа на сила старото решение. Доверителите имаат право во рокот 10 години да бараат наплата на долгот утврден со пресуда, но по поднесеното барање за извршување нема рок на застареност. Според адвокат Одељо Кадиев, се работи за решение кое е правично за сите. Оние пресуди што се донесени може да се побара нивно извршување во рок од 10 години откако пресудата ќе стане правосилна и извршна, и откако веќе ќе се поднесе барање за извршување, веќе не тече рокот за застареност. Тоа значи дека извршителите ќе ги продолжат извршувањата во се додека не се наплати побарувањето на доверителот. Законот треба да е правичен за сите. Сдруженијата, да, јас можам да ги разберам, се борат за тоа да престанат да бидат плаќани долговите на граѓаните, меѓутоа некој има побарување. Зошто сега некому да го ускратиме правото да си ги наплати своите побарувања? Иницијативата Стоп за извршителите вчера остро реагираше на одлуката на Уставен. Инсистираат веднаш да се најде решение. Ние нема да се откажеме како синдикат, како сдруженија. Еве, јас веќе на првата средба чекаме да имаме средба со премиерот господинот Мицкоски. Ова прашање со закон за извршување мора да се најде некакво решение, бидејќи ова само ќе ја продолжи агонијата, грабежот што се врши во граѓаните. Од Уставен суд вчера на брифинг објаснија дека приносењето на одлуката за укинување на членовите од законот не се занимавале со роковите. Било спорно што законските измени стапиле веднаш на сила без доверителите да имаат време да се прилагодат, но спорна за судиите била и ретроактивноста.
Државниот пазарен инспекторат казни неколку трговци поради непочитување на одлуката за намалување на цените на прехранбените производи. Овие трговци треба да платат казни од над 1.100.000 денари. Од денеска засилено се контролираат и пекарниците. Сандра Спасовск. Државниот пазарен инспекторат ги изрече првите казни за трговците кои не ја почитувале владината мерка за ограничување на бруто профитната маржа на 73 производи. Рече си 20.000 евра парична казна за работиле 8 маркети. Над 130 инспектори и денеска се на терен. Ке се контролираат бурекджилниците, помалите маркети и останатите трговци на мало. Дел од пекарите и натаму бурекот, геврекот, кифлите и другите пецива ги продаваат по стара цена. Во делпак забележавме минимално поевтинување од 5 до максимум 10 денари. Извршени се над 60 надзори на цела територија на Македонија. Издадени се 8 прекршочни платни налози во висина од над 1.196.000 денари, а кај останатите субјекти постапките се во тек. Граѓаните изминативе денови се жалат дека цените пред стапување на мерката на сила трговците вештачки ги покачиле и ова намалување сега на бруто профитната маржа до 10% според нив е незабележливо. Според проценките на Министерството за економија пак, со оваа мерка која трае до 31 октомври, се очекува едно семејство месецов да заштеди од 1000 до 1200 денари. Но дали мерката ги дава очекуваните резултати, според премиерот Христијан Мицковски, по 2 дена од незиното стапување на сила, е рано да се каже. Да почекаме да видиме како ќе се одрази тоа врз инфлаторната спирала, да почекаме да видиме какви ќе бидат параметрите за овој месец, па дури потоа би можел да дадам повеќе коментар. Викендов треба да стартува со примена и законот за забрана на нефер трговски практики со кои над 2500 производи ќе имаат ограничена маржа до 10%. Зашто од Организацијата на потрошувачи изразија загриженост, велат ние сме институционално неподготвени за спроведување на законот. Според нив, надлежните би требало да размислат за пролонгирање на крајниот рок на есенската кошничка. А реално примената на законот не е на тој начин овозможена како што би требала да биде овозможена. Значи не се спремни институт, пазарен инспекторат нема ингеренции во тој закон, а па комисија за заштита на конкуренција исто така не може заради тоа што никогаш тоа не го работеле како надзорните, нели екипи на пазарен инспекторат, инспекторатите. Убаво е ако почне примената на законот, секако ги опфаќа тие производи, нели, со маржите, дури многу голем број производи и прехранбени од овие 75, тоа е одлично. Ако не почне да се применува, тогаш ќе треба да се проширува потрошувачката кошница есенска. Освен листата чии производи ќе имаат ограничена маржа, со законот се ограничува и работот до 10%, а се кратат и некои други дополнителни трошоци, со што се очекува трајно да се реши проблемот со цените. Долгот на јавно здравствените установи во земјава изнесува 5 милиарди денари, а само на почетокот на годинава бил зголемен за 1 милиарда. Ова го објави директорот на фондот Клековски, кој го презентираше планот за намалување на долгот на ЈЗУ. Маја Становск. Наследен од долг од 5 милиарди денари на Фондот за здравство. Преку ребалансот на буџетот ќе биде намален за 2 милиарди. Директорот на Здравствениот фонд Сашо Клековски уверува дека со ова повеќе нема закана за здравствените установи, бидејќи како што изјави на 1/3 од 109 здравствени установи во земјава, долгот е целосно расчистен. Клековски појасни дека долгот ја загрозил работата на повеќе здравствени институции, а некои имали и блокирани сметки. Со намалувањето на долгот се очекува простор за развој на критичните подрачја во здравството, зашто се формирани неколку пакети, кои се очекува да се реализираат во наредните 6 месеци. Најголемиот пакет од 315 милиони денари ќе биде за клиниката за радиотерапија и онкологија во Скопје. Според делбата на овие 2 милиарди, можам да кажам дека беше по принципот на големина на буџетот на јавните здравствени установи и по големина на долгот, и ни една болница, ни еден град, ни едно подрачје не е прескокнат. На работната средба со премиерот Христијан Мицковски, од фондот го презентираа планот за намалување на долговите, според кој ќе се зголемат контролите во здравствените установи, а со цел намалување на корупцијата и криминалот. Клековски вели дека одговорност ќе има за сите кои злоупотребиле службената положба, а по досегашните контроли се констатирало дека злоупотреби имало секаде. За жал можам да кажам дека во сите контроли што ги правиме има злоупотреби. Значи прашање колку контроли ќе успееме да направиме, мислам дека толку злоупотреби ќе има. Ние ќе ги доставуваме до како се завршуваат контролите до МВР и до финансиска полиција,
за да они ги погледнат од кривично правен аспект. Клековски подсети дека предходно во 2007 година долгот во здравствените установи бил сведен на нула. Премиерот Мицкоски повтори дека со домакинско и посветено работење. Очекува ово повторно да се случи до крајот на 2025 година. Граѓаните да не пијат само иницијативно аспирин, предупредуваат лекарите. Кардиолозите велат дека аспиринот сам по себе не е превенција, доколку не го препише медицинско лице. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Аспиринот како лек многу често по своје убедување и на своја рака го земаат граѓани за да го заштитат кардиоваскуларното здравје. Но без одобрување од доктор може да предизвика сериозни проблеми по здравието на луѓето, објаснува доктор Антонио Антовски од кардиолошкиот центар од градската општа болница 8 септември. Лекот делува на способноста на крвта да се згручува, ја намалува. Тоа е и механизмот на кој што ги заштитуваме пациентите кои што имаат промени на крвните садови, наталожени масти, плакови, односно стеснувања. За да не дојде до запушување на артериите, го даваме аспиринот. Меѓутоа, ако има состојба, како неконтролиран крвен притисок, ако има некоја плус болест или некој лек дополнително што го потенцира лекот, ова действото на аспиринот, може да дојде до крварење. Најчестиот проблем е крварење во дигестивниот тракт, желудникот, цревото. Меѓутоа може да има и појава на крварење во мозокот. Антовски објаснува дека аспиринот треба да го земаат пациенти по преживеан срцев прилежан мозочен удар, но со консултација на кардиолог. Да не се прави паника, аспиринот често го пијат и граѓани по физички напор. Тогаш нема проблем, но ако се пие на краток рок. Лекот е безбеден кога се пие краткотрајно. Зборуваме за пиење на лек превентивно со години. Значи, пациентите кои што имаат прележано инфаркт на срцевиот мускул, ние после тоа препорачуваме аспирин да пие доживотно, затоа што ризикот за повторно да дојде до инфаркт кај тој пациент постои. Од наредната недела почнува недела за заштита на кардиоваскуларното здравје. Кардиолозите со препорака за редовни контроли, живот без цигари и алкохол. Како што ќе паѓаат температурите, така ќе се зголемува и загадувањето на воздухот. Инспекциите за животна средина веќе се реорганизираат за поефикасно да се справат со загадувачите на воздухот. Што значи тоа од прилогот на Елизавета Дамјановска-Спасеновска? Инспекторите за животна средина од еден град или реон ќе прават инспекциски надзор во други градови со цел подобрување на квалитетот на инспекциските надзори. Ова е една од новините кои ги најави Државниот инспекторат за животна средина во пресрет на новата грејна сезона, кога и значително се зголемува загадувањето на воздухот. Од наша страна веќе се планирани редовни инспекциски надзори кај субјектите со аинтегрирани еколошки дозволи на територијата на целата држава. При надзорите, покрај нашите инспектори ќе присуствуваат и вработени од Министерството кои ги изготвуваат одобренијата за дозволите. Новина во инспекторатот ќе биде тоа што ќе имаме мешовити инспекциски тимови. Например, инспектори од еден град или регион ќе вршат инспекциски надзор во други градови и реони, се со цел зајакнување на интегритетот и подобрување на квалитетот на самите надзори. Дополнително Министерството за животна средина и инспекторатот најавија контроли на големите индустријски капацитети и нивното интегрирање на еколошките дозволи. Инспекторите со инспекција ќе започнат во Скопскиот регион и тоа во производните капацитети. Иницијално ќе се започне со контрола на производните капацитети. Заедно со инспекторатот ќе бидат посетени најголемите индустријски капацитети во државата, почнувајќи од Скопскиот регион. Работните тимови ќе спроведат увиди на терен, односно надзор над изадените интегрирани еколошки дозволи со цел да се контролира усогласеността на условите во дозволата со работата на инсталацијата на терен. Директорката на Државниот инспекторат за животна средина Ивана Гиновска нагласи и дека во инспекторатот недостасуваат инспектори. Од Министерството за финансии бараат да им одобрат 3 вработувања оваа година и уште 9 следната.
Три од најавените 4 српски локомотиви веќе се пристигнати во земјава. Две веќе се ставени во функција. Според надлежните, овие локомотиви се од исклучително значење за товарниот железнички транзит низ Македонија, која моментално нема основни ресурси сама да го прави тоа. Дејан Трајковски. Ќе раздвижат ли четирите српски локомотиви железничката артерија коридор 10, кој е во сообраќаен товарен застој? Веќе се пристигнати три од нив, а две се приклучени на товарните возови. Четвртата се очекува да пристигне вечерва, посочи првиот човек на македонски железници транспорт Дејан Кошутич. Вели, целта е да се поддржат нашите 4 тазе оспособени вагони за побаргу да се откочи затегнатиот застој на Гевгелија и Табановце, како и да може да се одговори на големата побарувачка за транспорт која доаѓа и од север и од југ. За жал, ние начекаме девастирана ситуација, каде што се деси застој на товарниот сообраќај баш на нашиот дел. И всушност со овие 4 беа само за премостување, за да побрзо да го оспособиме, и за она предмалку што кажав да бидеме спремни да го примеме, бидејќи веќе во моментов се спремат десетина возови како во Пиреја, така и во Атина, веќе за север на не зборам што треба да идат на кај Лука Солун. Според вице-премиерот Иван Стојлковиќ, функционирањето на овој коридор ќе донесе сериозен економски бенефит за земјава, како и стабилност за вработените во железници. Тој за Канал 5 вели дека договорот е од комерцијален карактер и дека не е дел од компензација, а локомотивите ќе бидат на располагање кога и да имаме потреба од нив. Коридорот 10 е жила куцавица на македонското стопанство, пред се затоа што коридорот 10 носи економски бенефиции за македонските граѓани, пред се. Така да тој аспект овој ова активност пред се ставање во функција на македонски железници од една страна и од друга страна подготовки за отпршување на реализација на многу голем проект, а тоа е брзи пруги низ Македонија. А ставањето во погон на македонски железници пред се ќе значи дека ќе бидат спасени пред се 1900 работни места од една страна и од друга страна ќе се обезбедат македонски железници интерно ќе можат да се обезбедат лични доходи за своите вработени и ќе бидат ликвидни во целата новонастаната состава. Во меѓувреме пак во гаражите, како што вели, се работи на оспособување на останатите локомотиви од возниот парк за да се пуштат во сообраќај. Во продолжение повторно се вклучуваме во живо од Охрид, кој што овие два дена ќе биде во фокусот поради посетата на унгарскиот премиер Орбан, неговата тета-тет средба со премиерот Мицкоски, заедничката меѓувладина седница која што ќе се одржи меѓу представниците на владите и на Унгарија и на Македонија, и нормално ние неформални прошетки кои се предвидени во Охрид. Со најновите детали околу агендата на Орбан во Македонија ја вклучуваме повторно Ивана Становска. Ивана, повели. Да, добар ден уште еднаш од Охрид, Борче. Еве она што би можела да додадам околу дводневната посета на унгарскиот премиер Виктор Орбан овде во Македонија, односно во Охрид, каде што и ќе се одржува денеска и утре, е дека очекувањата на македонската влада се дека оваа посета дополнително ќе ги зацврсти и ќе ги продлабочи билатералните односи меѓу двете земји. А Виктор Орбан доаѓа заедно со уште 11 членови од неговата влада, уште 11 министри патуваат заедно со него и ќе бидат присутни овде во Охрид, освен заедничката меѓувладина седница која што е предвидена. Предвидени се и посебни билатерални средби помеѓу министрите од унгарската и од македонската влада. А еве да напоменам, меѓу министрите од унгарската влада кои што патуваат заедно со премиерот Орбан се министерот за економија, за правда, за европски прашања, за култура. Истите тие ќе се сретнат со нивните македонски колеги, па се очекува секако продлабочување на соработката и токму во овие области помеѓу Македонија и Унгарија. Посетата на Орбан практично стартува денеска од вечерва, кога што ќе има неформална средба со неговиот македонски колега Христијан Мицкоски, меѓутоа таа средба е затворена за јавноста. Оние официјални средби се предвидени во текот на утрешниот ден, од раните утрински часови. Започнуваат со тета-тет средбата помеѓу двајцата премиери во премиерската вила овде во Охрид. Како што реков, додека трае тета-тет средбата, ќе се
одражуваат и оние посебни билатерални средби помеѓу министрите и делегациите од двете влади, на кои што се очекува продолбочување и зацврстување на соработката во сите клучни области. Оваа посета доаѓа во исклучително важен тајминг со оглед на тоа што Унгарија во последните 6 месеци од годината, односно до крајот на годинава, председава со Европската Унија, па се очекува да произлезат нели клучни пораки и клучна соработка помеѓу земјите. Се очекува секако и да се зацврсти онаа поддршка која што Унгарија ја дава на Македонија на евроинтеграцискиот пат. Во рамки на посетата предвидено е и секако да има една кратка неформална прошетка низ градот Охрид, на која што двајцата премиери нели ќе можат да се запознаат, да ги видат убавините на Охрид, да положат свежо цвеќе пред споменикот на браќата Кирил и Методи на плоштадот што е овде во близина, каде што и нашето линковско вклучување на во Охрид. Предвидено е тој да посети некои цркви што се овде во Охрид. Знаеме дека ги има многу. Предвидена е посета на црквата Богородица, на античкиот театар, а секако предвидено е да се посети она клучно и навистина убаво место во Охрид, тоа е манастирскиот комплекс Свети Наум. Очекувањата, како што реков, се и од двете влади, да споменам само дека премиерот Виктор Орбан на Унгарија е веќе пристигнат овде во Скопје, тој слета директно на Охридскиот аеродром. Во некој половина час после 17 часот е пристигнат, се очекува, немаме точна информација кога ќе биде онаа неформална средба со неговиот македонски колега Христијан Мицковски. Се очекува нели сите оние средби кои што ги имаат министриве, токму затоа се и толку бројни делегации предвидени, да се отворат прашања за понатамошна соработка на овие полиња. И од македонската влада информира дека голем број министри, односно скоро сите министри кои што се присутни овде во земјава, ќе бидат дел на она меѓувладина заедничка меѓувладина седница која што е предвидена утре во 10 часот, а веднаш после неа очекувањата, како што не информира и од владата, се таа да трае околу 2 часа, а потоа е предвидена и заедничка пресконференција на двајцата премиери, односно на унгарскиот премиер Виктор Орбан и на македонскиот премиер Христијан Мицковски. Тоа се засега сите детали кои што можам да ги соопштам од овде од Охрид. Еве, можам само да напоменам дека забележавме ние како екипа на Канал 5 дека Охрид веќе е под засилено полициско обезбедување. Најавено е дека утре дел од сообраќајниците во градот и ќе бидат затворени за сообраќај заради поменувањето на делегацијата. Како што споменав, има бројни посети, ќе се посетат доста клучни места овде во Охрид, така да поголемиот дел од градот ќе биде затворен за движење за пешаците и за возилата. Посебен сообраќај режим, зголемено полициско обезбедување. Значи, Охрид е буквално спремен за посетата на Виктор Орбан и за сите оние средби кои што ќе се вклучуваат утре. Во утрешните изданија на информативните изданија на вестите, секако очекувајте и повеќе детали од сите средби овде. Ова се сите информации кои што засега можеме да ги споделиме студио. Ивана Становска во живо од Охрид околу посетата на Орбан и сите оние активности кои што се предвидени од таму. Ти благодарам, Иван, уште еднаш. Во секој момент очекуваме вклучување од Генералното собрание на Обединетите нации, каде што се очекува да се обрати председателката Силјановска Давкова. Да ја чуеме. Почитуван председателе на Генералното собрание на Обединетите нации, ценети екселенции, дами и господа. По упатените во македонскиот случај, знаат за Сцилите и Харибдите, низ кои помина и се уште минува мојата татковина, малата балканска држава, која што иако индиректно, како една од шесте конститутивни југословенски републики, учествуваше во создавањето на Обединетите нации при приемот во ООН во 1993 година се соочи со голема неправда. Имено, таа беше примена под привремената референца поранешна Југословенска република Македонија, но и со дополнителен услов да преговара за изнаоѓање
конечно решение за спорот за името. Во 2018 година беше подпишан и ратификуван преспанскиот договор, пошто следуваа неуспешен референдум и уставни измени со кои Република Македонија формално правно стана Република Северна Македонија. Како професорка по уставно право и како поранешна членка на Венецијанската комисија, знам дека она што е легално, не секогаш е праведно и легитимно, оти во случајот на мојата држава не се постапуваше во согласност со меѓународното и националното право, односно се заборави правото на самоопределување на секој народ, загарантирано со повелбата на Обединетите нации и Уставот на СФРЈ од 1974 година. Линијата која што го двои легалното од праведното, понекогаш е само пукнатина, но друг пат е длабок јас, па дури и бездна. Тој јас, таа бездна, најчесто и најтешко ги погодува малите народи и држави, кои што се први жртви на силата, на судирот меѓу силата и правдата, оти може да биде непремостлива препрека за остварување на правото на прогрес. Се разбира, новото име е формално правна реалност и мојата држава, Република Северна Македонија, како одговорна земја членка на Обединетите нации и на НАТО, ги исполнува меѓународните обврски, но членството во ЕУ, заради кое го прави тоа, не само што не се оствари, туку македонските граѓани сега се пред нов, повторно последен услов за уште една уставна измена, но не за членство, туку за почеток на преговорите и тоа повторпат. За нас, членството во ЕУ по 20 години преговори и дури 16 позитивни извештаи од Европската комисија наликува на господинот Годо. Оти го чекаме од 2005 година, охрабрувани од меѓународните представници со рефренот «Уште само овој услов, уште само оваа остапка, уште само оваа уставна измена». Така станавме суи генерис држава, со 36 уставни измени за 30 години, закотвена во етнополитички, во геополитичкиот регион, наречен Западен Балкан. Како миролјубива држава, посветена на добрососедството и на регионалната соработка, очекуваме разбирање и соработка со нашите соседи, без закана со вето, зашто каде што има вето, честопати нема правда. Ветото стана инструмент за билатерализација на евроинтеграцијата, односно нејзина стагнација во услови на конфликт на европското тло, стагнацијата на евроинтеграцијата не само што ги демотивира македонските граѓани и ги забавува реформите, туку и го дестабилизира регионот на југоисточна Европа, оставајќи простор за продор на малигни, империјални и великодржавни влијанија. Проширувањето мора да се врзе за меритократските копенхагенски критериуми и да се ослободи од ветоизацијата, врзана за обидот за ревизија на историјата и непочитување на националниот и културниот идентитет. Од нашите европски и стратешки партнери очекуваме разбирање и праведно деблокирање на процесот на преговорите за членство во Европската Унија, отфрлање на двојните стандарди и почитување на собствените принципи и вредности вградени во основните уставни документи. Европската реунификација е како недовршена симфонија без нас. Европската Унија не е само политички систем, туку и политичка филозофија во која веруваат најголемиот број македонски и балкански политичари, актери и граѓани
Интеграцијата е моќен мотив и клучна сила за демократскиот развој. Целосната интеграција на Балканот во ЕУ ќе стави крај на бескрајното прекројување на границите и на балканизацијата како феномен, но се разбира, балканските држави мора да се однесуваат според европските стандарди, регионално поврзувајќи се и соработувајќи. Драгоцено е искуството и очекувана е помошта на земјите од регионот, кои станаа дел од ЕУ, но и на оние кои што се на трасираниот европски пат. Мора да научиме да се поддржуваме едни со други, како во случајот со ковидот, поплавите и пожарите, наместо да се блокираме на европскиот пат. Homo Balkanicus може да биде Homo Europicus кога сака. Ценети екселенцији, линијата која што го двои легалното од праведното се провлекува не само во македонскиот случај, туку и низ речиси сите прашања што се на агендата на Обединетите нации, вклучително и оние опфатени во темата на годинешнава генерална дебата, не оставајќи никого зад себе, дејствувајќи заедно за унапредување на мирот, одржливиот развој и човечкото достоинство за сегашната и за идните генерации. Соочени сме со големи прашања. Да почнам од најважното – мирот. Можен ли е праведен мир кога се соочуваме со се повеќе војни и со флагрантно кршење на повелбата на Обединетите нации? Можен ли е праведен мир со се подлабоката милитаризација на на политиката и со новата трка во вооружувањето? Можно ли е човечко достоинство во амбиент на двојни стандарди, кога човечкиот живот не е еднакво вреднуван и кога страдањата на невините жртви во конфликтите не се еднакво третирани? Како да постигнеме праведен развој, втурнати во трката за профит на сметка на народите на планетата, кога глобалните ресурси се жртвувани, маргинализирани, фрлени на периферијата, заборавени во националните и корпоративните политики и акции? Како да се постигне социјална правда во услови на растечка економска, образовна, родова и дигитална нееднаквост меѓу државите и во самите држави, со се помалубројни победници и се побројни губитници на глобализацијата и дигитализацијата, првиве потонати во декаденција, а вториве во пауперизација? Како ќе обезбедиме генерацијска правда ако продолжиме со неодговорната и неконтролирана експлоатација на ограничените ресурси? Како ќе се создаде безбедна и одржлива иднина за нашите потомци ако се продолжи со екоцидните производствени практики и конзумерски навики што ставаат свет задушен од аерозагадувањето, затруен со пестицидите и затрупан со пластика? Со алармантното ниво на емисии на стакленички гасови, што забрзано водат до климатски промени со катастрофални последици, дали ние воопшто можеме да зборуваме за одржливост или пак треба да почнеме да размислуваме за преживување, способност за живеење, sustainability versus habitability? Главниот проблем е што сите овие неправди се системски, што значи дека ако не се легализирани, тогаш се премолчено толерирани. Она што е легално, за жал, не секогаш е праведно и морално, да повторам уште еднаш. Зошто е тоа така? Во најпознатиот диалог за мокта и за правдата, Тукидид подсетува дека правдата е збор кој има вредност во расправиите меѓу луѓето само кога двете страни имаат подеднаква сила.
Во станатите случаи, силните го прават тоа што можат, а слабите она што мораат. Но, Обединетите нации постојат, за да го облагородат суровиот тук и дитов свет, со тоа што, обезбедувајќи правна еднаквост меѓу нациите, ќе скротат моќта на големите и ќе ги заштитат малите народи. Токму таа правна еднаквост е предуслов за постигнување на врвните цели на Обединетите нации, мирот и безбедноста, човековите права и одржливиот развој. Обединетите нации постојат за да го надминат или барем да го намалат јазот меѓу легалното и праведното. Пред голем предизвик сме. Како правното да стане и праведно, односно праведното легално, и како она што е легално и праведно да се имплементира? Почитувани присутни, нема едноставни, ефтини. Во оваа свечена сала на Генералното собрание, со години лидерите на светот ги споделуваат своите очекувања и разочарувања од Обединетите нации, што неретко осцилира помеѓу две вредности. Утопискиот оптимизам од една страна и нихилистичкиот песимизам од друга страна. Но реалноста е комплексна и содржи и успеси и неуспеси. Обединетите нации превенираа нова светска војна, но не успеаа да ги превенираат и спречат регионалните конфликти, вклучително и војната во Украина и крвопролевањето на Блискиот исток, чии сцени наликуваат на Герника од Пикасо. Светската организација крена милиони луѓе од сиромаштијата, но се уште не успева да ја искорени гладта. Со правото на самоопределување го забрза процесот на деколонизацијата, но не успева да го надмине јазот меѓу богатиот север и сиромашниот југ. Обединетите нации се главниот двигател за решавањето на глобалните безбедности, мигрантски, здравствени, еколошки, енергетски и климатски кризи, но ретко која од нив е потполно и праведно разрешена. Резолуциите на ова генерално собрание ја одразуваат волјата на мнозинството нации, но не секогаш се доследно почитувани. Меѓународниот суд на правдата е крајната инстанца на правда меѓу државите, а сепак неговите пресуди не секогаш се спроведувани, па дури и се третираат како совети. Светот минува низ бурна геополитичка, економска, научна, технолошка и индустријска трансформација во која човекот има огромно влијание врз планетата. Се плашам дека ја уништува Еденската градина и дека повторно ќе биде избркан од неа, ако не му помогнат Обединетите нации. Но, надлежностите, структурите и процедурите на Обединетите нации како да се замрзнати во времето на нивното основање во 1945 година, наместо зголемена соработка и акција за горливите прашања, се интензивира геополитичкото ривалство и новата трка во вооружување, што забрзано не турка кон состојба што наликува на нова втора студена војна и на Орвеловиот свет. Ретко кога Обединетите нации ни биле толку потребни како денес, а сепак ретко кога Обединетите нации биле толку политички маргинализирани како што се денес. Дами и господа, почитувани колеги, за да се надмине оваа политичка маргинализација, потребен е нов дух на мултилатерализам, што ќе ги ублажи геополитичките ривалства и ќе ја зголеми довербата и соработката меѓу државите околу споделените предизвици.
тој мултилатерализам се потпира врз три столба. Првиот е доследното почитување на повелбата на Обединетите нации и на меѓународното право кое што постои за да ги заштити послабите од предаторските инстинкти на посилнице. Во овој контекст, македонската држава цврсто стои на ставот дека територијалните претензии и обидот да се стекне територија со сила се флагрантно кршење на повелбата на Обединетите нации. Кога опасните преседани остануваат неоспорени, тие се трансформираат во толерирани практики што ги загрозува што го загрозуваат светскиот мир и безбедноста. Затоа ние ги поддржуваме заложбите за одржлив, праведен и траен мир во Украина, втемелен врз меѓународното право, вклучително и повелбата на Обединетите нации на тој план. Целосно се усогласивме со заедничката надворешна и безбедносна политика на Европската унија. Ова е важно за нас, бидејќи војните и конфликтите се одразуваат и на мирот и стабилноста на југоисточна Европа и западниот Балкан, на мултилатерализмот зависи и од почитувањето на меѓународните договори. Како држава посветена на добрососедството и регионалната соработка, ние ги почитуваме билатералните договори со нашите соседи и очекуваме и нашите соседи да ги почитуваат договорите без да го злоупотребуваат правото на вето. Вториот столб на мултилатерализмот е доследното спроведување на целите за одржлив развој и на сродниот Париски договор и рамката од Сендаи за намалување на ризиците од катастрофи. На национален план, со поддршка од Обединетите нации и од нивните агенции, ние ја вклучуваме Агендата 2030 во нашите долгорочни развојни стратегии, политики и закони. Високо на нашата агенда се климатската акција и зелената и праведна транзиција, родовата еднаквост и борбата против дискриминацијата на жените и девојките, како и вклучувањето на младите во процесите на одлучување. Две третини од целите за одржлив развој се директно поврзани со европското законодавство, па Обединетите нации ни помагаат во спроведувањето на европските реформи. И за тоа сме им благодарни. Третиот столб на новиот мултилатерализам го гледам во поголемата посветеност кон реформа на Обединетите нации, што ќе биде суштинска, а не козметичка и корективна. Реформи што ќе го отклучат потенцијалот на Обединетите нации и ќе овозможат гласот на секоја држава, голема или мала, да биде еднакво слушнат и вреднуван. Првата група реформи треба да помогнат во усогласување на Обединетите нации со новите предизвици и новите развојни приоритети. Се почестите екстремни временски појави, предизвикани од климатските промени, се само предигра на тоа каква иднина не очекува нас и нашите потомци, доколку од корен не се промени односот на човештвото кон природата и планетата. Потребен ни е нов обштествен договор, како што вели Жан-Жак Русо, но и нов природен договор, natural contract, како што вели Мишел Сера, со кој природата ќе ја третираме како партнер. Втората група реформи би ги опфатила структурните и процедурите на Обединетите нации, почнувајќи од правилата за гласање, преку финансирањето до автономијата на генералниот секретар, како што реков, каде што има вето, нема правда. Неспорен факт е дека правото на вето е легално, но прашање е колку е праведно. Кога се користи за да се парализираат процеси од кои што зависи исполнувањето на целите на повелбата и очекувањата на народите во спетот, неопходно е генералното собрание да добие поголема улога во одлучувањето
како представничко тело на народите во духот на We the Peoples, We the Nations. Легитимитетот на Советот за безбедност извира од Генералното собрание, па тој треба да функционира како своевидна коалициона влада на народите. Третата група на реформи би ги зајакнала механизмите на Обединетите нации за заштита на ранливите популации и групи, што е особено важно денес, кога бројот на жртвите и бегалците е на највисоко ниво од Втората светска војна. Ценети присутни, наредната 2025 година ќе славиме 80 години од основањето на Обединетите нации. Оваа година е последниот повик Обединетите нации или ќе станат мотор кој што ќе го движи светот кон похуман, поправеден и поодржлив поредок, втемелен врз инклузивно и одговорно владење, или ќе се сведат на пасивна бирократизирана структура, целосно зависна од главните актери во геополитичките процеси и односи. Само суштински реформирани, Обединетите нации можат да го надминат јазот меѓу легалното и праведното и да придонесат кон вистински трансформиран свет во кој никој нема да биде оставен и заборавен. Like in the song of John Lennon, Imagine. Така, тоа беше интегралното обраќање на председателката Силјановска Давкова во Обединетите нации. Тука е крајот на ова продолжено издание на Централните вести. Вие и натаму останувате на Канал 5 со само интервју, кај Гоце Михајловски гостува лидерот на СДСМ Денко Филипче. Пријатна вечер.